Во чест на празникот посветен на светиот великомаченик Теодор Тирон во населеното место Јанчиште, денес се одржа голем црковно-народен собир на кој присуствуваа голем број верници. Во светиот храм свети великомаченик Теодор Тирон, неговото преосвештенство, митрополитот Тедовско-Гостиварски господин Јосиф, отслужи света божествена архиерејска литургија. Преслобниго Господи, блаженешиот архиепископ наш Охридски Македонски Стефа, и дари го на Твоите свети цркви во мир, цел, чесен, здрав, долговече, правилно да раководи со словота на Твојата вистина. Ај напред, спомниго Господи, високо преосветениот митрополит наш Тетовско-Гостиварски господин Јосиф, и даруј го на Твоите свети цркви во мир, цел, честен, здрав, долговечен, правилно да раководи со словото на Твојата вистина. И дај ни со една уста, едно срце да го славим и воспеваме Твоето пречесно и великолепно име на Отца и Сина и Светиот Дух, сега и секогаш, и во вечни векове. И да бидат милостите на великиот Бог и Спасителот наш Исус Христос со сите вас. Искупите честото свештенство во Христа дјаконството преподобното монаштво, сиот клир и сите луѓе да ги спомне Господ Бог во царството свое, постојано сега и секогаш. За значењето на празникот потсети и парохискиот свештеник отец Жарко Мицковски. Меѓутоа, почитувани, сакајќи да го оживе оне кое што одамна веќе било мртво и никогаш не живеело, паганството, верувањето во многубожството, во измислените суеверни работи, овој Јулијан апостата, а зборот апостата значи отпадник, се откажал од христијанството и почнал да го гони, некогаш јавно, некогаш притаено. Така што се вели дека во периодот, еве вака, на првата недела од Великите пости, знаејќи што значи за православниот свет оваа недела, знаејќи колку се осветуваме ние преку принесувањето на нашите молитви, нашата воздишки пред Бога и нашиот водвик преку постот, наредил на пазарите да се попрскаат сите продукти со крв од идолските жртви, со цел христијаните да не можат да си купат ништо, да бидат гладни, а доаѓајќи во состојба, да речеме, на крајна потешкотија, на изнемоштеност, претежно тука први жртви би биле дечињата, би биле оние кои што се бремени, оние кои што дојат, би морале да купат од пазарите и на тој начин преку таа храна која што била осквернета, самите да се осквернуваат, да се чувствуваат неубаво, непријатно и нелагодно. Меѓутоа, се вели дека светиот великомаченик Теодор Тирон, бидејќи пред Бога, светителите Божи блескаат со својот најголем сјај како ангели на небото, ја дознал оваа нечестива намера на царот Јулијан, тогаш му се јавил на тогашниот епископ и му дал еден совет. Му рекол, ќе направите коливо, а тоа значи коливо од варена бела пченка и пченица, и на тој начин ќе се прехранувате овие денови додека трае оваа наредба. И на вистина, почитувани, епископот Евдоксий го почитувал ова кое што му било кажано светиот великомаченик Теодор Тирон. Народот се спасил. На оваа света литургија настапи хорот Воскресение од Тетово под раководство на хороначалникот Милош Дрпа. На литургијата сите верници кои се подготвувале согласно учењето на Светата Црква пристапија да се причестат со светото тело и крв на нашиот Спасител, Господ Исус Христос. Од црковниот одбор се задоволни од посетеноста на овој свет храм во нивното село. Особена чест име што на овој голем ден за Јанчиште присуствуваше и митрополитот Тетовско-Гостиварски господин Јосиф. За разлика од другите години, оваа година е обележен празникот Свети Теодор Тирон, Тодорова сабота, во најможен, најдобар ред. За прв пат во црква причест вршеше новиот владика, господинот Јосиф. Покрај него имаше присутни и црковен хор, што ја збогати свеченоста.
За разлика од другите години, година имаше голема посетеност од други краишта на Македонија и за голема благодарност и на некои министри од владата на Република Македонија. Присутни беа министерот за труд и социјала, Јохан Трчуловски, господинот Јохан Трчуловски и некои други. Голема благодарност до сите што стварно оваа година, за разлика од другите години, е помасовно, се обележува празникот и за разлика од други години, многу е посвечено и голема посетеност. Веднаш по празничната литургија беше приредена братско-сестринска трпеза на љубовта, која ја благослови владиката Јосиф, на кого му беше врачен и пригоден подарок. Меѓу нив кој имам и едно дете, еден дечко млад, кој е копаничар. Иако е млад, тој е многу голем човек и Господ Бог му надари една способност која изработува икони. Даниел Јанчевски, кој ќе ми подари една од него мала икона, но во срце голема дарба. Фала за наја. На вистина, уште еднаш кога ќе повторам, ми беше радост и чест да бидам овде денеска со вас, затоа што на вистина гледам големи дела пред Бога и пред овој народ. Црковниот одбор заслужува голема пофалба заради ова. Се надам ке се гледаме за уште многу радости и за уште многу слави овдека во Јанчиште. Господа ве благослови, благодарим. Првата сабота од Светата 40-ница Православната Црква му ја посветува на споменот на чудесното јавување на Христовиот воин Теодор Тирон за избавувањето на христијаните од неумоливата скверност на царот Јулијан Отстапник. Свети Теодор Тирон во времето на гонењето на царот Максимијан маченички пострада за верата Христова во 306-та година.